со масовна имунизација, Македонија може да ја стави пандемијата под контрола до крајот на летото, е ставот на доктор Александар Петличиковски од Институтот за имунологија. Имаме добри шанси за релативно кратко време со задржување на ова темпо, значи над 10.000 луѓе вакцинирани дневно. Мислам дека имаме добри шанси на крајот на летото веќе да се нормализираме со ситуацијата. Доколку процесот на вакцинација се намали, наесен не очекуваат нови проблеми, смета Петличиковски. Но се уште сме кревки, бидејќи ако ова што досега сме го постигнале не го надополниме со масовна и ефикасна вакцинација, можно е наесен пак да очекуваме проблеми. Околу 2000 граѓани досега се ревакцинирани во регионалниот вакцинален пункт во Штип. Во текот на денешниот ден имаме закажано над 1000 пациенти за ревакцина. Денеска, исто како и вчера и оваа недела, тече сам исклучиво ревакцинација на населението со втора доза. Сите хронично болни лица со хронични диагнози или лица кои што се веќе на диализа, лица кои што чекаат за трансплантација на органи може да се вакцинираат во секој момент. Од тука сме, да, да. Не. Да. Каде работите? Грација, сега од работа идам. Мислам дека е нормално секој да се вакцинира. И ни при првата вакцина ништо. И надевам се и сега нема да биде да има ништо. Добро, добро. Нема, не, не. Освен во Штип, ревакцинација се врши и во сите останати вакцинални пунктови во источниот дел на државата.